Писателот едноставно се означува како старешина, односно свештеник. Начинот на кој тој се изразува покажува дека има одреден авторитет пред своите приврзаници. Тој се обраќа до избраната од Бога Госпоѓа и нејзините чеда, израз кој веројатно означува некоја локална црква и нејзините членови. Стих 1. Тој ги охрабрува своите читатели да живеат во вистината и во љубовта. Стих 1 до 6. Нив ги спротиставува на луѓето кои ги шират идеите аналогни на оние кои ги побива првото послание на Јован, стих 7 до 11. Тој завршува со најава за неговото доаѓање и пренесување на поздравите од сестринската црква, стих 12. Како и првото послание на Јован, така и ова ги повикува читателите да бидат постојано будни и да бидат истрајни во вистинската вера.